Од вчера започна подготвителните работи за проширување и обновување на црквата Свети Атанасий во Брвеница. Со помош на донации на верниците планирано е да се преместат бочните ѕидови влезот во овој Божји храм, со што ќе се добие поголем простор кој ќе може да собере голем број верници во внатрешноста на црквата. Се започне со изградба на надворешните ѕидови, лево, десно и напред пред вратата. Потоа, откако ќе се изградат надворешните ѕидови, ќе се отвори кровот на црквата и на тоа место ќе се изгради купола, кој што ќе се држи со лаци, нели, на надворешните ѕидови. Всушност, старата црква ќе биде внатре. Олтарот нема да се изврши, нели, да се менува, да има никакви градежни работи во олтарот, само во наосот ќе се добие поширок наос. Понатаму, во предниот дел се планира на влезот, од десна страна да има продавница за свечи и сувенири, од лево да се изгради каштелница. Значи, сето ова ќе биде во склоп на целата црква која што имате на сликата приложено. Понатаму, вториот дел, откако ќе се заврши со црквата, ќе се изврши партерно редување, ќе се планира, значи, да се изгради нов базен, или за спуштање на чесниот крст за водици, летниковци, се планира зеленилото подобро да се уреди, така што целиот двор и не само црквата ќе биде значително видоизменет. Финансиската конструкција за изградба на караја на црквата е завршено, станува поставувањето, че ни треба средства за поставување на врати, прозорци, малте рисување и, нели, фриско живописот. Поголемиот дел од црковното настојателство обезбедено, тоа е благодарение на верниците од Брвеница кои што овие изминати 12 години дарува, не штедејци се себе си, донира, спонзорира и еден поголем дел дава господинот Ратко Анджелковски кифла. Тој е еден од, можам да кажам, иницијаторите што ете денес да започнеме со изградбата. По повод почетокот на градежните работи за проширување и обновување на црквата Свети Атанасий во Брвеница, во недела на 16. септември ќе се изврши водосвет и молебен за успешен почеток. Со светата божествена литургија со почеток во 8:30 часот ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Тоа во 9:30 ќе се изврши водосвет и благослов, односно молебен за почеток на градежните работи. Во 10 часот е планирана братска сестринска трпеза на љубовта. Се покануваат верниците за што помасовно присуство на молебенот за успешно проширување и обновување на црквата Свети Атанасий во Брвеница. Додека пак заинтересираните граѓани кои сакаат за здравје да донираат и да помогнат во изградбата, истото можат да го сторат лично во црковната каса или пак на жиросметката за донации.